Неколку децении, дел од Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ беше ресторан „Чардак“. Местото беше препознатливо за поголемиот број тетовци, но и посетители на градот. Од пред неколку години, кафејаната ја нема, а просторот се претвори во депонија. Искршени прозорци и оштетен под беа сликата која го наградуваше центарот, кој треба да е место за културен развој. Од пред десетина дена работите се променија. „Чардак“ започна да се расчистува и преуредува, но не за потребите на оваа институција од културата. Со одлука на владата од пред 4 години, „Чардак“, шах клубот и малата читална се предадени на трајно користење на Државниот универзитет во Тетово, односно за потребите на Факултетот за драмски уметности, вели директорот на Центарот за култура Хаки Фазлиу. Според него, тие веќе немаат никакви ингеренции на овој простор. За потребите на новиот корисник, некогашната кафејана се преуредува во мала сцена, училници, административен дел, во кој ќе се одвива теоретска и практична настава за идните актери и режисери.